Твое право е да се информираш за гласачките права. Гласање на болни и немоќни лица. Болните и немоќните лица гласаат во својот дом, односно пријавената адреса, еден ден пред денот на одржување на референдумот. Гласачкото место се отвара во 7 часот. Постапка за правилно гласање. Право на глас имаат само граѓани кои се запишани во избирачкиот список и поседуваат важечки документи за лична идентификација, а тоа се лична карта и пасош. Се забранува фотографирање на гласачкото ливче со мобилен телефон или фотоапарат. Гласачкото ливче треба да биде правилно пребиткано. Право на глас има секое лице кое е запишано во изводот или посебниот извод од избирачкиот список и поседува важечка лична карта или пасош. Никакви други документи не смеат да се прифатат за утврдување на идентитетот на гласачот, како што се возачка дозвола, здравствена книшка, ученичка и студентска легитимација, ученичка книшка, индекс и слично. Не може да гласа лице кое не се наоѓа на изводот од избирачкиот список, не поседува соодветен документ за идентификација, веќе е обележан со УВ спреј за обележување на гласачи, ќе одбие да се потпише во изводот од избирачкиот список, не дозволува да биде обележан со УВ спреј за обележување на гласачи, одбива да земе некој од гласачките ливчиња. Гласање на лица на кои им е потребна помош при гласањето. Гласање на лица со физичка попреченост. На лицата со физичка попреченост кои не можат да влезат, односно да пристапат во гласачкото место, избирачкиот одбор е должен да им овозможи пристап во гласачкото место, за да можат да го остварат своето право на глас. Гласање на неписмени лица. Неписмените лица на местото за потпис во избирачкиот список ставаат отпечаток од десен показалец. Овие лица имаат право на помошник при гласањето. Поднесување приговори од гласачите. Секој гласач има право до Државната изборна комисија да поднесе приговор за заштита на личното избирачко право и приговор поради неправилности во постапката за гласање, сумирање и утврдување на резултатите од гласањето. Важечко е ливчето на кое со хемиско пенкало во сина боја е заокружен само еден од понудените одговори на референдумското прашање. Сите гласачки ливчиња обележани на поинаков начин се неважечки. Референдум 30 септември 2018. Твој став, твое право. Referendum, 30 shtator 2018. Qëndrimi yt, e drejta yte.